Пенка Кралевска од Скопје со само 15 години учествувала во ослободувањето на градот. Евоцира спомени за тој снежен 13 ноември пред 63 години. Раскажува колку поброен бил окупаторот, колку другари загинале во битката. Јас сум една жена која го разев знамето на офицерски дом. Преживеаните борци, учесници во ослободувањето на Скопје, се присетуваат како започнала, но и како завршила битката. На мостот германците почна да пука на нас, вамо таму, разгледаше, не и после веќе ако видува дека бригадата доаѓа и тие почна да побегнат. Средношколецот Марио Шаревски е внук на Љубомир Кирјаковски, еден од учесниците во битката за ослободување на главниот град. Вели таа борба ја измени историјата на цела Македонија. Таа борба е од големо значење за тоа што денеска можеме слободно да се шетаме, да говориме на македонски јазик, слободно да се образуваме и едноставно слободно да живееме. Сепак чувството е многу возвишено. Првиот човек на Скопје, Трифун Костовски, на овој ден пред споменикот на ослободителите зборуваше за потребата од млади пожарникари и нови противпожарни возила, за лошата инфраструктура, за проблемите на градот кои тој не може да ги реши, но и за тероризмот. Ние живееме во еден свет во кој што денеска ние немаме конвенционални војни. Туку имаме војни со тероризам. Тероризмот не бира ниту места, ниту мета, ниту пак кого ќе го наштети. И од тој аспект ние како град мораме да водиме мислам да имаме во предвид и такво нешто дека може да ни се случува и мораме тоа да го чуваме. Пред споменикот на ослободителите на Скопје по повод 63 години од ослободувањето се поклонија представници на државниот врв, странски делегации, борците од НОВ, представници од скопските општини, граѓани.